Земјотресите како природна катастрофа не може да се предвидат, но можеме да бидеме предпазливи во однос на последиците и да делуваме секако. Тоа се прави со планско и стабилно градење. Го ли има ли тоа во главниот град? Каква архитектонска слика дава Скопје? Дали сме безбедни во своите домови? Тема на која што разговараме ово утро со професорот на градежниот факултет и директор на Институтот за земјотресно инженерство и климатски промени, професор доктор Грозда Алексовски. Добро утро и добре ни дојдовте, професоре. Добро утро, баш ми е примило што сум повторно и дотокну на овој ден во вашето студио. Тема на која што сакаме на драго срце секогаш да разговараме со вас, еве ќе почнеме со тоа дека го знаеме како податок моментот дека Македонија е релативно трусно подрачје. Скопје памети ни за земјотреси, но оној 63-та се чини остави најголеми последици. Точно, така е. И во аналите на земјотресите, случајни на ова подрече, Скопскиот земјотрес од 1963 година се памети како најсилен земјотрес на Балканот. Секако, во записите на хроничарот на историското источното Римско царство, е забележен земјотресот од 518 година, значи од 6 век, кој што бил веројатно уште по-катастрофален. Во записите на овој хроничар е наведено дека тогашното Скопје, кое што се наоѓало на локалитетот на Скупи, биле срушени повеќе од тврдините кои што, во кои што живеело населението. За среќа, тогаш се воделе борби помеѓу народите, така да немало многу народ во тврдините, немало големи жртви, меѓутоа се бележат такви тектонски пореметувања на тлото, да се отворило тлото дури од 12 стапки, нели, во англиски термин, што е огромно. Во тој случај, каква и да е градбата, не може да обстои, затоа што тлото е отворено и таа пропаѓа. Она што е битно за асеизмичкото проектирање е и самата филозофија на асеизмичко проектирање, да претрпат градбите одредени мали штети, но тие да не бидат катастрофални за да се загубат човечките животи. И во контекст на градбите, по земјотресот започнува градежната експанзија на главниот град. Так. Пошто се разликуваат градителите на Скопје пред земјотресот, по земјотресот и денешните? Така, вие спомнавте три, јас би го поделил тоа на 4 периоди. Добре. Значи, пред земјотресот, непосредно после земјотресот и пред 2013 година, кога се донесени најсовремените законски норми. Пред земјотресот немало прописи за асеизмичко проектирање, така да градителите, како проектантите, така и самите изведувачи, тоа го правеле врз основа на инженерски осет. И за среќа, за време на земјотресот има доста градби кои што обстоиле. Исто така, тогаш важеле прописите за ветер, а силите од ветер, како хоризонтални сили кои што делуваат на градбите, се многу слични на земјотресните сили. Така да има нови градби, повеќе катници во Скопје, кои што обстоиле затоа што проектантот користел прописи за ветер и ги применил. Значи, отпорноста на самата градба била таква да може да ги прифати овие хоризонтални сили. Значи, тоа е пред земјотресот. После земјотресот имаме еден, јас би рекол, златен период на асеизмичко проектирање и изведување на градбите, почитување на прописите, се некаде до средината на 90-тите години, кога доаѓа периодот на транзиција, кога од едно општество премиравме во друго, значи настана приватизација во секој поглед и нормално приватизацијата носи со себе желба за што поголем профит, добивка и така натаму, па тука паѓа и оној елан што го има и проектантите и изведувачите, се уште беа свежи сеќавањата на катастрофалните последици од земјотресот, па имаме еден пад во тој дел. И тоа се до 2013 година, кога се донесе законот за градење на Република Северна Македонија и членот кој што задолжително бара
секој градител, без разлика дали се работи за индивидуална градба или јавна градба, да обезбеди мислење од релевантна соодветна институција која што има во својата дејност доминантно истражување во област на отпорността на градбите. Тоа го прави и институтот, но пред да проговориме за него, сакам малку да продискутираме за тоа што го гледаа пред малку нашите гледачи како видео материјал. Станува збор за филм кој што го направивте по повод 50 години од катастрофалниот земјотрес, исто така поделен на оние 4 етапи кои што ги споменавте: разурнато Скопје, експанзија на градење, меѓутоа и на крајното на неквалитет. Така. Поделени се сите 4 етапи засебно. Така. Тоа е филмот во повод 50 години од земјотресот. Друштвото на градежни конструктори, каде што јас имам добар удел работа, цел живот работев, и во тој период токму бевме со професорот Марковски од градежен факултет во тесното раководство и рековме да го обележиме со еден филм. И со помош на членовите на моето семејство, кои што се од филмската струка, направивме еден преглед на сето тоа што се случува. Три црвени линии се вика. Наставот беше три црвени линии, да. За да ме поттикне сето ова што го гледаме, да ве прашам, кои се објектите во денешно Скопје на кои што вие би ставиле три црвени линии? Да појасниме прво што значат трите црвени линии. Па, трите црвени линии, вака, после земјотресот не беа само црвени линии, црвените линии беа ставани една, две или три, во зависност од нивото на оштетување. Комисии од цела поранешна Југославија го обиколуваа градот и ги бележаа објектите, за да може да се знае дали ако се три црвени линии, тотално рушење, ако една или две, ако една има мали поправки, ако се две црвени линии, треба поправки некакви, поголеми, но сепак не е за рушење. Додека жолтите и зелените линии беа дека се безбедни и може самите градители. Отаму беше и идејата за насловот на овој филм, со тоа што црвените линии подсетјаат и на, не само на тој момент на обележување, туку и за она, ние како, нели, дел од професорската фела, кога прегледуваме писмени со црвено пенкало, ставаме три црвени, значи нешто не чини. Па затоа се проверуваат проектите и се детектираат аномалиите кои што се враќаат назад за корекција, за да имаме безбедни град. Не ве прашувам точно кој, но има ли во Скопје проекти на кои што би ставиле три црвени линии, професоре? Јас би ставил црвени линии секако на оние кои што, за кои што нема документација, изградени се, нема документација, повторно ќе се навратам на оној период на транзиција, на приватизација, каде што царувал нели профитот, каде што сето тоа со веројатно со поддршка од надлежните органи заради можеби недостаток на регулатива поминале и ја нема докажано таа стабилност. Така. Често пати се зборува за надградбите, за доградбите и да вистина така е. Многу доградби, надградби се направени, грубо да кажам, на диво. Не на диво, туку со недоволна документација или со документација која што е добиена со, нели, пак да кажам, прекуврски. Нели, без почитување на прописите. Така да затаил и надзорот, кој што прво затил ревидентот кој што треба да го прегледа на самиот проект, потоа надзорот кој што треба да води сметка дали градбата се гради според самиот проект, и од проектантот нели може да даде решение кое што за овие надградби многу се зборува дека треба да се забранат. Мој став дека не е дека треба да се забранат сосема, нели? Може, затоа што градското подречје е такво да нема слободен простор за градење, значи мора да се надградува, доградува. Меѓутоа, квалитетна надградба е посебен предизвик за проектантот да тоа го направи стабилно и безбедно за живење. Кога ве прашуваме на оваа тема, вас професорите велите, нас не ни интересира естетиката, ние сакаме да биде по правила и прописи, но сега, бидејќи го кажавте и
видниот сегмент, морам да го прашам естетскиот. Так. Како вашето естетско око гледа на Скопје? Што му недостасува или што е премногу во градот? Па, мене ми недостасува тоа што се премногу урбанизирам, нема слободен простор. Јас не би се сложил дека не може, значи добрата соработка помеѓу архитектот, кој што е всушност и уметник и го прави дизајнот и тоа е она што што го остава првиот печаток на случајниот минувач или на обичниот граѓанин. Меѓутоа, добрата спрега и работењето во тимска, работењето е тимски проект помеѓу архитектот и градежниот конструктор, не создава ограничувања, не создава ограничувања во естетскиот изглед на самата зграда. Јас кога споменам Лумикс, зградата на Лумикс во центарот на Скопје, каде што гледате имаме амфитеатрални скали, замислата беше да тука се случуваат настани, а скалите кои што се влез во ние трговски центри горе во продавниците да бидат седишта. За да биде така направено, значи тоа е сепак една убава архитектура, беа исечени три столба. Меѓутоа тие беа закачени, фатени за другата конструкција. Значи секогаш постои решение да се вклопи архитектонскиот изглед во статички смисол, да биде безбеден, меѓутоа за тоа треба соработка уште во старт. За среќа архитектот Митко Хаджипуља, кој што многу го ценам, дава посебни градби, убави за око, секогаш соработувал со нас и да се сите такви би било навистина безпрекор. Е, тука сакам да се задржам, да се сите такви. Так. Законот е прецизен и уредува доследно се што треба да се почитува. Дали во пракса навистина се почитува? Ве прашувам во контекст на тоа дека ние не сакаме да се повтори 63-та, но известно е дека земјотреси ќе има. Што доколку се случи силен земјотрес, ќе го издржи ли Скопје истиот? Така, можам да кажам дека после, затоа го поделив во оној период и до 2003, после 2013, кога е донесена законска одредба да мора да се обезбеди стручно мислење од институт кое што доминантна, кое што во себе вклучува истражувања и работа на од областта на асеизмичкото проектирање, стабилноста и сеизмичката заштита на објекти. Видејќи, е сега, имаме тука три степени на проверка, нели, за да можеме навистина апсолутно да бидеме безбедни. Прво е проверката на самиот проект, значи мислење за проектирање степен на сигурност, стабилност и сеизмичка заштита, а потоа на изведбата. Овој прв сегмент е законски регулиран и навистина не може да се добие одобрение за градење без тој документ. Меѓутоа, за жал, второто и третото мислење, кои што се контрола на изведената градба, дали е навистина по пропис, тука веќе имаме недоследност, затоа што е оставено на надзорниот инженер, не се бара задолжително мислењето. Мислењата се издаваат, се барат и совестните градители, совестните инвеститори тоа го прават. Какво е Скопје кое вие го посакувате? Прво, дали ова е Скопје кое што го замислувавте по 63-та и какво го сакате? Па вака, јас сум свесен и знам дека метрополата се развива. Живеам на крајот на градот и таблата кај што пишува Скопје пополека почува да се поместува. Таа беше во автокоманда, сега е дури кај хиподром, така? А јас живеам тука баш кај хиподром. Значи, експанзијата на градот е неминовна. Затоа што тука се случува се, тука е образованието, тука се најголемите стопански објекти, луѓето бараат запослување, работа и така натаму, така да тоа е неминовно. Оно што мене ми пречи е шареноликоста. Еден период имавме ние институција главен архитект на општината и главен архитект на градот, која што за жал веќе ја нема.
неговата замислата на тој главен архитект беше да го да води сметка на естетскиот пред се на естетскиот изглед на секој дел од градот. За жал имаме голема шареноликост. Немаме контрола. Контролата се води во последно време само на обезбедување на паркинг места, зелени површини, минимално зелени површини, па бидејќи ги нема, тие ги составаат на фасадите за да имаме некое живење. Меѓутоа, има голема шареноликост и за разлика од европските метрополи, каде што која ќе се влезе по една авенија, се е тоа многу слично на другата. Има друг впечаток, друг стил на градби. Овде като тоа го нема. Тоа е оно што многу ми пречи. Но суштината на научната фела е да корегира, па се надевам дека се и во што го зборувавме ќе допре до оние кои ќе одлучуваат. Веруваме дека тоа така ќе дојде, затоа што тоа е и целта на науката, а за среќа градежниот факултет, од каде што нели потекнуваат инженерите, ги е во чекор со светските достигнувања. Имаме соработка, плодна соработка со европски универзитети, со Италија, со Германија и останатите држави. Наши млади и студенти, а потоа и професори, своите истражувања ги прават на тие факултети, се пренесува значи научната мисла и сознанијата, така да верувам дека и дека живееме. Така да јас воопшто не се сомневам дека градбите во кои што живееме би биле небезбедни во некој иден земјотрес. А подрачјето ни е трусто, не можеме тоа да го предвидиме, меѓутоа свесни сме дека треба, дека тоа може да се случи. Професоре, благодарам за гостувањето во Македонија наутро и разговорот во утринската програма. И мене беше задоволство.